ima 15! Ja, bebe, daj mi nešto da se napijam. Včera bih iskočena u onoj klubot. Znaš kaj, iskačam stalno ti tekna? E pa se gledam sa toj menadžero šo je. Na klubot? Da be, na klubot mi dale vipse pare, me časteše cijela večer se napravi flom. Daj žiti se da se napijam nešto pošto nije. Ne zajebavaj voda, daj mi vodka. Pa klin se vadi, znaš. Zajebavi tuka. Kakva Nokia. Dobra, ti šu točno rabotiš mi? Šo rabotam, pa... Pa nekoj vika deka sam bila sponzoruša, a u stvari nema vrska. Ja imam samo nekoj, kako da kažem, nekoj fin korekten odnos so gospoda. Svaki, šo me častati, šo me nosat na ubavi mjesta. A šo je to sponzoruša, nešo firma nekoja? Pa povek je kao trgovec pojedinec. Imam nekoj slike, ako sakaš ti pokram, sakaš? Da. E, ovaj go znaš, dičko mi. Тука сме у Грчка која ме носи. Замисли ме носише у Грчка, кај шо иде цело мало и ја да не можам да се соблечам топлици да трчам вака низ плажа. А, така. Ова е другар му. Се рокам со него на црно. Пошто не е некоја фаца, знаеш, никој не го знае од градот. Со него имам обострано задоволство, ништо повеќе. Е, го гледаш овај? Тука, од десната страна. Со него само спијам, не можеме да излеземе во јавност. Ме носеше у Египет со чартер лет, 10 дена. Сакав повеќе, али керка му имаше роден ден, па моравме да си одиме на 11-тиот ден. Пошто е некој зафатен доста човек, сваќаш? Че со дечко ти раскина ти? Да бе. Како ме нели кола купи тој за да те задржи? Да бе. Q5-ка 2.0 TDI Quattro full опрема, како да не бе, не заебава, он ми се мене. Есте, а тука го гледаш, го гледаш. дечко, ја се ти, not happening. Добро бе, девојче, ја гледам празна чашата да не сакаш уште една, кавалерски. Да бе, шоки ми се две празни чаши, ај гитла. Да, ви, заебан си една страна, мислам. Ми се свигаш. Гледа, може ли да те почестам една пијачка и ќе седам тука доека не ја испиш и после бегам? Една. Договорено? Договорено. Текила. Фала. Сред буљаш. Јао, среќе од кај спарова тоа не ми е јасно. Го гледаш овој? Овој не е министер, ба? Министер. Ја гледам нешто, познат ми е човекот, стално нешто врски, стално ми ветува, ова, она, нема врска. Најбитно е што иде по мене и ми плаке у бутици. Ја ќе одам, ќе си купам, ми плаке он ме. Овој пејач. Има сега ново CD, ме носи у VIP сепареја, ми плаке пејачки, само не ме е јасно нешто као бил тезгарош. Сега тезга не разбрав дали овош или зеленчук продава, не ме е стварно јасно. Нема врска. Овој спортист, бев со него. Ама знаеш веќе не игра, не е фаца, не е ништо така да не знам јас зашто би се да. А од дечко гитла од направо. Војка. Јас само сакав малку да се додужиме ако не ти ја потудем. Така и? Па сакам да ти кажам дека супер да изгледаш и дека татко ми наскоро ќе замени од овој свет и мене ќе ми остави наследство од 5 милиони евра. Па него му е како последна желба сака да донесам некој згодно чупенце некој во куќа. Па биби, шо не седнеш, бе? Седни, бе, седни. Фала ти. Седни, дава да пија нешто. Ба си любезна. Фала ти. Е, па сега, ако ми кажа, многу сум тругната од твојата приказна, знаеш. Ја мислам дека е најдобро да ми го дадеш бројот на твојот татко, па ја знам како да се погрежам за него. Знаеш, му треба нега и грижа. Капетајц!